37. 37. На пат. На пат. Той патува со мотор. Той патува со мотор. Той патува со велосипед. Той патува со велосипед. Той пешачи. Той пешачи. Той патува со брод. Той патува со брод. Той патува со чамец. Той патува со чамец. Той плива. Той плива. Дали овде е опасно? Дали овде е опасно? Дали е опасно сам да стопирам? Дали е опасно сама да стопирам? Дали е опасно навечер да се оди на прошетка? Дали е опасно навечер да се оди на прошетка? Ние го погрешивме патот. Ние го погрешивме патот. Ние сме на погрешен пат. Ние сме на погрешен пат. Ние мораме да се вратиме. Ние мораме да се вратиме. Каде може овде да се паркира? Каде може овде да се паркира? Има ли овде паркиралиште? Има ли овде паркиралиште? Колку долго може овде да се паркира? Колку долго може овде да се паркира? Возите ли скии? Возите ли скии? Се возите ли нагоре со лифтот за скијање? Се возите ли нагоре со лифтот за скијање? Може ли овде да се изнајмат скии? Може ли овде да се изнајмат скии?